Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Продолжува изградбата на социјални станови наменети за лица од ранливи категории. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски денес посочи дека изминативе години е направен огромен напредок и дека таа пракса ќе продолжи и во иднина. Досега се доделени 680 социјални станови. Околу 123 се во фаза на градба. Во неколку населени места, во две населени места, а во едно трето населено место треба сега да започне во наредните два-три месеци, тоа е во Гостивар. И со тие 123 ќе се стигне некаде до 800. Претседателот на владеачката партија потенцира дека од почетокот на следната година социјални станови ќе се градат и во четири други градови ширум Македонија. Бројката со тие четири други градови ќе достигне некаде приближно до 1000 изградени станови за лица од ранливи категории, лица приматели на социјална помош, лица кои што на никаков начин поинаков не може да дојдат до стан. Значи, досега се 680 изградени социјални станови и предадени на луѓето. 123 се во тек на градба во три градови, во два се гради, во еден започнува сега. И на почетокот на следната година ќе имаме уште четири градови каде што ќе се започнат градби, така што бројката ќе стигне приближно 1000 изградени социјални станови и предадени на луѓе кои што на никаков друг начин не може да дојдат до сопствено живеалиште, до сопствен дом, до сопствен стан. Во овој проект од голема важност е и тоа што се опфатени лицата излезени од дом за деца без родители и родителска грижа, и во секоја изградена социјална зграда најмалку 10% од становите ќе бидат наменети токму за нив.